Облигационо право е на Здружение за заштита на авторски права да ги штити авторите, домашните, странските и сите други. Јас излегов од ЗАМП од пред, мислам дека има една година и пол, и член не сум на ЗАМП, што значи не можат да ме бираат во управни органи, да давам одлуки и така натаму, само ми ги штитат правилата по оној правилник и по оној тарифник кој е во момент на важност, а тоа е на ЗАМП. Одлуката за забрана на изведување, они ја условно донеле на собир на автори. Колку автори донеле ова таква одлука, тоа не ми е ни важно, затоа што јас ако забранам во мое име, едино можам јас да забранам, нормално. Не може никој да ми забрани друг да се радиодифузирам моја музика или мои дела. Што значи, и во ЗАПСП, овој закон за авторски права, нити има член, нити има ставка некаква каде што може здружение да забрани изведување на авторски дела. Има некој дел каде што може да забрани, ако радиодифузерот не си ја оствари обврската, што значи она годишната обврска со уговор направен со ЗАМП за плаќање на користење на авторски дела, во случај, ако не си ја оствари таа обврска или не плати за таа година, ЗАМП вероватно има можност да му забрани на тој одреден радиодифузер емитување на авторска музика, што е наводно во репертоарот на ЗАМП, додека таа обврска не си ја намири.